Од денеска граѓаните, согласно синоќешната одлука на владата, задолжително мора да носат заштитна маска на отворено, како една од мерките кои се спроведуваат во насока на заштита на населението од ширење на заразата ковид-19. Носењето маска, како што стои во одлуката, не е потребно при возење во приватно патничко возило, доколку возачот е сам или со лице со кое живее во заедницата, при престојување во двор во семејна куќа со лица од иста семејна заедница или во угостителски објект каде се применуваат специфични протоколи за заштита. Граѓаните на Делчево кои утрово ги анкетиравме ја оправдаа одлуката за носење на заштитна маска на отворено. Но, како што велат самите, оваа мерка не се почитува од сите. Носиме редовно, ама џабе носиме, еден носи, пет души не носи. Што мислите, кога ќе заврши оваа ситуација со Тешко. Према културата не може да заврши. Сами видите дека не се поштува. Така. Ако се поштува, брзо ќе замине. Ама штом не се поштува, сѐ се одуговлачи. Никој не гони и да сретне заменици покрај него, па и тие што треба да гонат, и тие не носат. Во ред е да се заштитиме. И себе и други. Цело време, постојано на отворено да се носи маска, од синоќ важи. Има власт, машко. Шо речат, ние сме должни да слушаме. Вие сте за, значи? Шо рече власта. Ако е науката тврди оти треба да се носат, треба да се почитува, треба дисциплина, без обзира дали е за маска или за друго, треба да се спазува законските мерки, Светска здравствена организација. Значи, треба да бидеме дисциплинирани, а ние не сме дисциплинирани. За жал, тоа е проблемот. Не е ни маска, ни друго. Сепак дел од граѓаните не беа информирани за новата одлука, но истите со став дека треба да се почитува. Дел од граѓаните кои видот не ги служи добро ја оправдуваат одлуката, но велат дека понекогаш поради таа одлука се соочуваат со проблеми. Дали ја оправдувате таа одлука? Па, подобро, подобро. Да, слагам се дека треба да си самите водиме ред. Маска од денеска треба да се носи на отворено. Па носа, оправдано, какво не е оправдано? Носа. Само едно да ти кажа, че негаш ја свала тука, оти, јас сум со половина око. Това око хич не ми гледа. И сами се замагли и не вида ништо. Ќе се утепам, затоа сум негаш ја смакна под носов. А за носење мора да се носи. Што да правиме? Това е тешка работа. Децата ми се покрајнините, а јас закатува сама. Што да правам? Со новите мерки е уреден и начинот на лекување на лица заболени од ковид во приватни услови, а важат и претходно донесените мерки за носење заштитна маска, шал и марама во јавен превоз.